благодарност до Скопскиот ЕСНАФ со кој што во периодот пред започнување на кампањата и во самата кампања успеавме и постигнавме договор. Јас како иден градоначалник на Скопје, претседателот на владата, идните градоначалници на општина Центар и општина Чаир, заедно со ЕСНАФот, да ги разбереме проблемите со кои што се среќаваат луѓето кои што егзистираат во Скопската чаршија, да овозможиме брза, ефикасна ревитализација, исполнување на основните инфраструктурни заложби кои што овдека недостасуваат, како што се нормалните приоди, пристапи, со изградба на нови паркинг места во околината, отварањето на Скопската тврдина за пристап на граѓаните и на туристите, како и уредувањето на просторот во и околу Битпазар, се со цел да во овој дел од градот ги вратиме стандардите на добро планирање, на добра инфраструктура. Во овој дел од градот овозможиме чаршијата, што е вековит символ на градот Скопје, повторно да го добие својот полн сјај, бидејќи овдека со векови наназад се среќавале цивилизациите, луѓето работеле, живееле, имале соживот едни со други, едноставно го правеле она за кое што ние ја водиме оваа кампања, го живееле животот за сите. Во чаршијата секогаш имало и простор за сите, и живот за сите. Се обврзуваме во најкраток можен рок по освојувањето на мандатите на претстојниве локални избори, да го исполниме меморандумот во целост, за тоа имаме општа согласност, општ консензус и дел од љубовта која што секој од нас ја има кон овој дел од Скопје, да го вложиме во овој дел од Скопје, како би можеле да го вратиме животот во Скопската чаршија. Ви благодарам.